За да патуваат во странство, граѓаните за време на продолжените викенди покажуваат интерес. Туристичките работници се задоволни од продажбата на аранжманите. Секоја година сѐ поголем и поголем број на сограѓани одат на викенд патувањата, затоа што не захтеваат поголем број на денови слободни да се земат од работа и, значи, може да се искористи петок, сабота и недела, така да секогаш овие викенд турите, од година на година е поголем и поголем бројот на заинтересирани сограѓани да отидат на викенд патувањата. Продолжениот викенд по повод празникот Свети Климент Охридски побудува интерес за граѓаните да патуваат во Грција, но интерес има и во другите туристички дестинации. Претстојниот празник е по повод Свети Климент Охридски, се словенските просветители, на 8 декември ќе организира туристичката агенција Атлантик и веќе е во организација на патување во топлите бањи Лутраки во Грција, во подножјето на планината Ниџе и Кајмакчалан, каде голем број на наши сограѓани се веќе пријавени и има уште некое слободно место кај што можат да се пријават и да дојдат на ова патување. Ова патување е интересно затоа што се бањаме под отворено и има температура водата некаде околу 37, 38 степени Целзиусови и има една убава атмосфера. Инаку, по повод овие празници имаме организирано и за Пролом бања, наши туристи од тука од Штип ќе отидат тамо, и организирано за Истанбул имаме и Прага со автобус. Секако, во овој период туристичките работници ги продаваат и аранжманите за зимските ски центри, а некои граѓани почнуваат да уплаќаат аранжмани и за новогодишните празници.